Грганите на Кочани и синоќ ќе прекомирен протест изразија подршка на иницијативата за заедничка Македонија. Тие секојдневно излегуваат по улиците со исти барања, отворање на тиранската платформа и одржување на нови парламентарни избори. Низ улиците на градот со транспаренти на кои пишуваше не за поделба на Македонија и Македонија е наша на македонците, учесниците на протестниот марш порачаа дека се за унитарна Македонија. Мирниот протест заврши во градскиот парк каде пред споменикот на Никола Карев беше интонирана македонската химна.